Доктор Фауст во режија на Андраш Урбан е новата деветта премиера на Битолскиот народен театар за оваа година. Режисерот Урбан веќе е познат на битолската публика. Тој пред 4 години ја режираше Хамлет машина, која пред неколку денови на сцената на Битолскиот театар ја имаше својата 50-та изведба. Неговата авангардност беше причина тој по втор пат да режира во Битола, истакнаа од театарот. Кај нас овој пат работеше на тема Доктор Фауст, инспирирана по текстот на Кристофер Марлоу, меѓутоа како и минатиот пат и овој пат со многу текстови кои што за време на процесот на работа настанаа помеѓу него, актерите и нашиот драматург Билјана Крајчевска. Во претставата играат 12 актери, членови на битолскиот ансамбл. Сценографијата е дело на Валентин Светозарев, а со оваа премиера своето музичко првенче го има и Александар Димовски. Mi smo krenuli da radimo Ние тргнавме да ја обработуваме трагичната приказна за животот и смртта на доктор Фауст по Кристофер Марлоу, затоа што јас заедно со Благој влеговме во една расправа во врска со Шекспир, па дојдовме до ова решение. Јас тоа го предложив, во смисла дека тоа е време на ренесансата, кога се раѓа едно поинакво размислување за животот, религијата, знаењето, околу сите тие моменти. И секако Марлоу говори и понатаму за тој фаустовски проблем, кој во тоа време малтене е памфлет за човекот кој се продаде себе си на ѓаволот како би остварил одреден успех. Годинава која изминува е една од најуспешните во историјата на Битолскиот театар. Иако беа предвидени пет премиери за 2016 година, одиграни се девет, од кои две се копродукции, а остварени се и бројни гостувања ширум Европа и светот. Четвртото издание на Шекспировиот фестивал, кое донесе еден нов квалитет, едни нови видувања оваа година. Театри кои и простори кои за прв пат ни гостуваа, кои ни отворија едни нови димензии на читањето на Шекспир и кои, се надевам, понатака ќе се развива во таа насока. И секако нашето членство во Меѓународната асоцијација на Шекспирови фестивали и искрено верувам дека до година на нашиот мал јубилеј, 5 години Битола Шекспир фестивал, ќе ја одржиме таа светска конференција тука кај нас во нашиот град за време на нашиот фестивал. Со предвидените претстави до крајот на оваа календарска година, бројот на одиграни претстави ќе достигне над 200, што го прави Битолскиот театар најактивен во Република Македонија.